Во одредени моменти и извршителот ти е драг. Добар вечер. Се извинувам да ве прашам, Цветко Михајловски, да не знаете кај живе? Јас сум. Цветко, драго ми. Еј, немој, брат, немој ти. Немој жити очи. Што е? Идам на площад на Македонија, делат партиски програми. Идам по улица Македонија, делат упаљачи. Идам по кафичи, делат беџови. Сегде од сегде окупација, брат, и солење памет. Немој, брат, и ти. Цветко, не сум јас од тие. Сакаш да кажеш дека не делиш партиски програми? Не, брат, не. Јас сум извршител. Ве што ме кајаш, брат? Нема проблема, човече. Добар ли си? Слушай се, ние си платил 3 рати во банка. Јас сум дојден за да ти го земам телевизорот. Нема проблем, брат. Што не кажа од мене дека си извршител да сега и кобаси си ќе спржам и да кичи за лапачи телевизор и климата ќе ти ја дам ако треба. Не, не го кажи ми како ти име да ради чиста комуникација. Селјадин, надимат ми ја село. Абе, не ти ли ти, градска фасадска, не ти градска фасадска, нема проблем, италинско да ќе ти го дам, не е проблем, ајде шлага. Шо си си почнал толку партија, да му се? Не, не, па не. Болема работа, беджови, меджови.